До кога ќе спиеш ти сон непробудни? До кога ќе чекаш времето да дојде? Поминаја више 500 години како народ трпит и тебе те чекат. Власта на турците падната е веќе, но наместо неја тројна тиранија. Крвнија ни братија и едни повера со логи измена туријан јарем. Се што ни е мило нам ни го зедоја мајки, сестри, деца, впитачи пуштија. Наши отци, братија невино загубија и земјата натрини ја разделије. На радост ја рана, у наши врагови македонец трпит, но не заборават. Љубов за слобода в срцето му горит и готов ја дудрит в заветни свој час. Разбуди се, Марко, од вековни сон и повикај в помош стојна самовила, качи се на твоја коња шарца и вроци си земи тешката пузина. Ти поведи народ за единство мило и душману кажи да е Марко жив.